Следува сепак период на едно променливо облачно време и понатаму со услови за врнежи од дожд претежно во попладневните часови, а дневните температури во следниве денови се до петок ќе имаме ќе бидат во постепен пораст, па и до 23 степени на југот од земјата. Така, значи може да очекуваме затоплување до крајот на неделата. Да, благо покачување пред се на дневните температури, а сепак утринските температури веќе утре наутро и задутре ќе бидат малку пониски и ќе биде посвежо во однос на денешново утро. Ќе имаме до четврток сепак и повремено засилен северозападен ветер. Веќе сега во Скопскава котлина ветерот веќе повремено засилува, исто така и во Штипско, а овој повремено засилен северозападен ветер ќе биде значаен вдолж по Вардарието и во следните два дена.